Ја најпријателски ве советувам. Вие да се кандидирате за декан на некој правен факултет, не за највисоката политичка функција. Да. И да не сакаме, јас сум професор на правен факултет, и јас сум доктор по правни и по политички науки, така, и ви кажам, на оваа функција не можам само и само со правни авторитети да ги занемарам Меркел, Макрон и Трамп и да речам: „Ние сега вака ќе направиме.“ Немам зошто да се кандидирам, вие може, не знам, не ми е тоа амбицијата. Јас бев во два мандати потпретседателка на групата на независни експерти за локална самоуправа во Советот на Европа и повикував на право. Бев во два мандати потпретседателка на Комисијата за малцински прашања во Венецијанската комисија и таму укажував на правните аргументи, а вие мене ми звучите на венецијански трговец. Како може да ви веруваме дека вие може да бидете држава членка на ЕУ, ако пред судбината на државата за вас е многу важна судбината и бегање од кривична одговорност и од затвор на политичарите? Значи, ако со партиски пазарења ние сакаме да го уништиме специјалното обвинителство, нема ништо не од правната држава, него нема ништо ни од политичкиот критериум на Копенхаген.